Жители на гостиварско чајле и граѓани кои имаат имот во атарот на селото протестираа на местото викано Рудина. Тие реагираат дека на таа локација земјиште со површина од околу 18.000 метри квадратни, кое што било државно, припаѓало на селото и на селаните, се узурпира. Велат дека местото преку ноќ било оградено и имаат сознанија дека тука ќе се гради индустриски капацитет. Бараат одговори и расчистување на ситуацијата од институциите. Ние, жителите од село Чајле, бараме имотов што ни е одземен, не знаеме од чија страна, да ни се врати назад. И сакам, Чајлинска Рудина, вика Рудина, сакам да знаеме на кој начин ни е одземен овој наш имот. Ништо не сакам, значи, ова е наше, овдека сме родени ние, еве се гробиштата и овдека наше не сахранат. Друго ние не сакаме ништо. Значи, баргаме ние, значи, да се дознае вистината. Значи, оваа узурпација што се работи во овој дел на село Чајле, село Чајле го нема нигде. Значи, ние сакаме, ова било чајлинско и ние сакаме да знаеме кој нас ни го има одземено и кај треба ние да се обратиме за да можеме еден ден да го вратиме. Ова не може да биде продаено кога селото, нити Македонците, нити Албанците го немаат продаено. Значи, нас ни е присилно одземено. Според нивните кажувања, земјиштето сега е во приватна сопственост, но како жители на Чајле бараат да се обзнани на кој начин било отуѓено. Исто така, револтирани се и поради сознанијата дека ќе се гради фабрика, а за локацијата постојат податоци дека тука опстојувала средновековна населба. Од општина Гостивар рекоа дека го поддржуваат протестот, но не можат да се мешаат во процедури на другите нивоа на власт и имотни прашања. Што се однесува до ингеренциите на општина Гостивар, значи, градоначалникот Арбен Таравари ги уверува сите граѓани дека нема да донесе, нема да преземе никаков чекор, нема да донесе никаква одлука или пак нема да даде никаква согласност, ако тоа е во судир на заедничките интереси на жителите на Чајле или пак ја загрозува животната средина. Жителите на Чајле рекоа дека ќе продолжат јавно да го изразуваат својот револт и дека ќе ги радикализираат протестите.